празнични денови во Бако. Купувајте здраво и сладко. Изненадувањето ве чека на каса. Бако е закон. Ова се денешните настани. Планинскиот туризам нова атракција за привлекување гости во југозападниот регион. На една недела пред нова година, Струга без новогодишни декорации. Се сондираат мислењата на младите при креирање на политиките во нивен интерес. Основното училиште Кочо Рацин го прослави патронатот 22 декември. Дедо Мраз пристигна во детската градинка Јасна Ристеска. Останете со ТВМ. Дневникот започнува по временската прогноза. Данкат ви донесува метео на ТВМ. Денес во нашиот град преовладуваше претежно сончево време со максимална дневна температура од 9 степени Целзиусови. Воздушниот притисок изнесуваше 1033 хектопаскали, а дуваше и умерен североисточен ветар. Вториот ден од почетокот на зимата на Европскиот континент се очекуваат есенско-пролетни температури. Надпросечно топло со температури кои се повисоки и до 12 степени во однос на просечните за овој период од годината. Во Централна и Јужна Европа ќе продолжи стабилното време со зголемена облачност и појава на магла, додека во Северозападна, Северна и Североисточна Европа ќе биде нестабилно со услови за врнежи од дожд. Москва со 4 степени ќе биде најстуден европски главен град, додека Рим со 20 степени ќе биде најтопол. На Балканскиот полуостров утре времето ќе биде претежно сончево со локална облачност и топло. Максималните дневни температури ќе се движат од 6 степени во Сараево до 16 степени во Тирана и Подгорица. Во Македонија во среда во утринските часови ќе има појава на магла која по котлините и долините ќе се задржи во поголемиот дел од денот. Во останатите предели од земјата времето ќе биде претежно сончево и топло. Утринските температури од минус 5 до 1 степен, додека пак максималните дневни температури ќе достигнат до 9, односно до 18 степени. Во Охрид утре по студеното утро во текот на денот времето ќе биде претежно сончево и топло. Утринската температура од минус 1 степен, а максималната дневна температура ќе достигне до 10 степен. И во наредните денови во Охрид ќе преовладува претежно сончево и релативно топло време за овој период од годината, со температури кои се повисоки од просекот. Утринските температури ќе се движат од минус 1 до 0 степени, додека пак максималните дневни ќе достигнат до 9, односно до 10 степени. Гледавте метео во соработка со Данкат, село Мислешево, Струга. Фризерско студио Анита. Бидете со стил. Преседниче, овако више не може. Лети вруче, зими и хладно. Очемо изолационе санкције. Стижемо. Докторе! Само Бекамент. Бекамент термоизолационни системи. Лети хладе, зими греју, штеде енергију. 10 година гаранција. Бекамент, доктори за зидове. Маркет Миса во Охрид со богата понуда за вас.
секогаш свежо овоше и зеленчук, голем избор на готови јадења, широк асортиман на производи и постојано акции изненадувања за купувачите. Препознатливи сме по ниските цени, повелете, пазарете со мерак. Не сте сигурни кое моторно масло е соодветно за вашиот автомобил. Обратете се кај експертите за масло Пенасол и решете ја дилемата. Единствено масло на пазарот во Македонија кое е произведено во Германија. Телефон 02-310-09-258. Достапно во сите подобро снабдени продавници за автоделови во Охрид и Струга. Donnez-moi une suite au Ritz, je n'en veux pas des bijoux de chez Chanel, je n'en veux pas. Donnez-moi une limousine, j'en ferai quoi? Pa pa la pa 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 la. Offrez-moi du personnel. Печатарска куќа Letra Design. Проверено е. Современ дизајн и висококвалитетни петкоморни и шесткоморни ПВЦ профили. Изработка на комплетна ПВЦ столари и рулетни. Се од собствено домашно производство. Ролопласт Охрид, туристичка 50 скалеста зграда. Добро вечер. Прво издание на дневникот на ТВМ. Планинскиот туризам, нова форма за развој на оваа стопанска гранка. Во текот на годинава создаден е нов туристички производ со поддршка на Германското друштво за меѓународна соработка преку Сојузното министерство за меѓународна соработка и развој на Германија со цел поттикнување на економскиот развој во пограничните области на Полошкиот, Југозападниот и Пелагонискиот регион. Креира нов туристички производ од областа на планинскиот туризам. Balkan Hiking Adventure е создаден во текот на 2015 година со поддршка на Германското друштво за меѓународна соработка преку Сојузното министерство за меѓународна соработка и развој на Германија со цел поттикнување на економскиот развој во пограничните области на Полошкиот, Југозападниот и Пелагонискиот регион. Се состои од 37 креирани и обележани планински патеки на Шарпланина, Бистра, Дешат, Крчин, Стогово, Јабланица, Галичица и Баба, од кои 8 патеки се транснационални. Овие региони, според статистики, се наоѓаат некаде далеку под националниот просек во однос на развојот, бележат високи стапки на невработување, а истовремено пак и од друга страна поседуваат огромни потенцијали од аспект на природни ресурси, културно наследство и слично. Идејата значи на ГИС беше да започне еден проект кој што ќе направи поттик во економскиот развој на овие региони и ние целиот проект го гледаме како економска мерка. Со погранично поврзување преку зелени премини производот станува регионален и овозможува при една посета да се доживеат три земји: Македонија, Косово и Албанија. Патеките може да се користат како еднодневни тури или да се комбинираат во повеќе дневен активен одмор. Во таа координација со групата ние се поврзавме на едно повисоко ниво помеѓу општините во Косово и Црна Гора. И кај нас имаше тренинг за 30 планински водичи, а направивме и координација со полицијата на тие држави која ја обезбедува границата и тие зелени премини од една во друга држава. Имали сме тренинг за неких 30. Покрај идентификација и бележење на патеките, ги поддржа и реновирање и опремување на 8 селектирани објекти како и обуки за понудувачи на туристички услуги. 15 луѓе од регионов се обучени од професионални водичи во планина во меѓународниот и мала стандард. Обуката на водичите започна со самиот почеток на проектот и се уште трае, што значи едно од најдолгите процеси во овој проект.
основните поенти, значи и нај, оно што е најбитно е тоа што го зголемуваме капацитетот со професионални водичи во планина кои што ќе можат да одговорат во проектот, односно во имплементирањето на овие туристички производи за кои што претходните соговорници ви зборува, ќе можат значи да им помогнат на домашните туроператори, агенции, да им изедат во нивни пресрети и да можат да работат. Второ е многу значено што возможуваат само вработување на голем број млади луѓе, односно на голем број. Бројката е 15, меѓутоа сепак е импозантна бројка. Овој туристички производ на пазарот ќе се презентира и промовира преку водич, 6 мапи за патеките поделени по планински масиви, телефонска апликација за Android и iOS платформа како и веб страна. Вечерва на градскиот плоштад и официјално започнува новогодишната програма. Таму е нашата колешка Билјана Николовска. Билјана, дали се слушаме? Добро вечер, Лейла. Одлично се слушаме. Имено за нецел час овде на градскиот плоштад Свети Климент Охридски официјално ќе светне новогодишната елка. Со тоа градоначалникот символично ќе го означи почетокот на програмата која подготви локалната за збогатување на празничната атмосфера во Охрид. Со ова финишира активностите за украсување на градот, кој мора да признаеме го направи Охрид како град од бајките. Како празничното декорирање на градовите влие врз туристите, ќе поразговараме со Јаким Маленко од туристичката агенција Виспој. Добро вечер. Благодарам Јаким што иако е студено ни се придружи тука на плоштадот и еве на почетокот да ги слушнеме твоите лични впечатоци за празничниот изглед на нашиот град. Па мора да се пофали прво. Секоја година Охрид е убаво украсен, но како што поминуваат годините, од година во година, се повеќе зрачи и блеска со новогодишниот амбиент. Тоа допринесува, секако, се што е убаво и атрактивно, допринесува да има поубава приказка за реклама на градот и за што поголема посетеност за новогодишните празници. Се што е убаво и атрактивно влијае, така да и украсувањето е еден дел од прославувањето и од понудата која Охрид ја нуди и привлекува доста гости. Години уназад, тука поминувале многу гости, тие сите прераскажале на своји пријатели како си поминале, како е Охрид украсен, како блеска во новогодишнито руво и тоа допринесува да се зголеми секоја година бројот на туристи и да биде што поисполнет градот. Така, мора да признаеме дека покрај локалната и правните субјекти допринесува за убавата атмосфера низ Охридската чаршија. Низ целиот град има украсени гостителски локали, бутици, агенции. Колку убавата декорација, осмислената приказна влие кај туристот при изборот на дестинација? Па како што кажав, предходно можам само да се надоврзам да кажам дека тоа е еден дел кој што ја опфаќа и ја проширува понудата. Значи украсувањето сепак има влијание, меѓутоа сепак и програмата и поволностите кои што ги нудат гостителските објекти, како и хотелските и сите останати субјекти во градот, сето тоа допринесува за поголем интерес кај туристите и за што поголема посетеност на градот. Вашата агенција е добро позната по успесите во работењето со инкаминг туризмот. Каква е структурата на гостите кои новогодишните празници ќе ги поминат во Охрид? Мисли тука на странски, домашни, млади, стари, што бараат, а што секако нашиот град нуди? Разновидна е значи структурата на гостите. Према потврдените резервации кои што ги имаме до сега, структурата е различна. Има претежно се значи странски гости од нашето соседство, тука би ги издвоил Србија, Црна Гора и Бугарија, како и Албанија и Косово. И поинтересно е тоа што ова година претежно има индивидуални букинзи повеќе. Повеќе луѓето се одлучуваат сами да го направат изборот и доста букирањето оди индивидуално, значи кај нас има многу индивидуални букинзи. А структурата за тоа помлади, постари, мислам дека има од сите возрасти. И Охрид како Охрид има што да понуди за секој гостин. Дали е повозрасен, помлад, има голем избор на ресторани, голем избор на ноќни клубови,
кафичи кои што имаат богата програма, а со тоа се привлекуваат и останатите и сите гости, значи без разлика дали се млади и стари. Интересно е за оваа година да се каже тоа што има доста интерес и од домашни гости и према од Македонија, значи и према нашите контакти кои што ги имаме со хотелите, со нашите колеги, исполнеста за нова година ќе биде голема, повеќе од очекуваното. Јаки мене ми преостанува да ви се заблагодарам што бевте гостин директно во Дневникот на телевизијата вама. Ние понатака може да се напијаме едно топло чајче на овај студио. Дали се слушаме? Се слушаме, Билјана, на здравје да ви е чајчето. Дневникот на ТВМ продолжува и понатака и се разбира во оваа пригода може да се сложиме дека нашиот Охрид изгледа совршено и прекрасно пред најлудата новогодишна ноќ. Тоа го докажуваат и многуте споделени слики и видеа кои што нели вртат по социјалните мрежи. А во соседна Струга досега не светна ниту една новогодишна декорација. Останува неизвестно дали тоа воопшто ќе се случи до најлудата ноќ и покрај високата сума на средства кои локалната ги издвои за декорација на градот. Новогодишни сијалички во Струга светат само на приватните балкони. Општината се уште не се зафатила со украсување на градот. Како што веќе информиравме, за декорација на градот, Советот на Општина Струга ја изгласа програмата, во која само за оваа намена беа одобрени средства во висина од 900.000 денари. Струшките советници сепак не губат надеж. Народните избраници од СДСМ сметаат дека и покрај нивниот скептицизам околу целосната реализација на оваа програма, со оглед на високите средства кои беа издвоени за оваа намена околу 50.000 евра. Одговорните ќе смогнат сили за да ја реализираат. Ние се надеваме дека до новогодишните празници надлежните во Обштинската администрација ќе го направат своето и дека Струга ќе биде украсена со оглед на тоа што претендира да прерасне и во туристички центар и да привлекува и туристи за време на новогодишните празници, не само за летниот период. Поред неофицијални информации до кои дојде ТВМ, причина поради која се доцни со новогодишното декорирање се неодамнешните настани поврзани со неколкуте убиства, така што надлежните се уште размислуваат дали Струга да блесне или средствата да бидат пренаменети за некои други намени. Ова информација не ја потврдуваат струшките социјалдемократи. До нас како советничка група и до мене како председател на комисијата за одбележување на новогодишните празници, таква информација не е стигната. Значи не можам да потврдам дека се работи за пренамена на средствата. Имаше тендер, успешен, неуспешен, се јави некој на тендерот? Според нашите информации, значи знаеме дека постапката за украсување на градот и за спроведување на програмата е во тек. Значи немаме никаква повратна информација. Инаку, како што информираше Велко Скаглигоровска, единствено нешто што е реализирано од програмата за одбележување празници, се финансиските средства предвидени за дочек на новата година на членовите на Советот на Обштината. Советниците на СДСМ од Струга, тие средства ги донирале на семејствата кои се под социјален ризик. Младината активен учесник во креирањето на политиките на локално ниво. Препораките добиени од поединци, младинските организации, локалните младински совети како и институциите ќе бидат инкорпорирани во еден документ кој што ќе ги даде насоките при креирање на политиките за млади. Денеска во Струга се одржа консултативна средба. Креирањето на финалните препораки кои ќе осликуваат состојбата на младите во југозападниот регион на Македонија и кои ќе влијаат врз подобрување на нивната општествена состојба, беше тема на денешната средба меѓу Националниот младински совет на Македонија и Младинската инспиративна група на Македонија. Младите луѓе имаат капацитет и сила да бидат кредибилен партнер на владините институции при донесувањето на младинските политики, но пред се и над се, мотивацијата на младите лежи во тоа што денешните политики ја обликуваат утрешнината, она во која ќе се насели денешната младина, истакна Сунај Сабриовски, член на Младинската инспиративна група. Целта на ваквите консултативни средби е абсорбирање на информации од страна на младите, кои што ќе бидат преточени во една крајна препорака на завршната конференција која што ќе се случува наредната година. Препораката ќе биде испратена до сите надлежни институции во однос на темата кој што во однос на четирите теми кои што ги имаме фатено како младинска инспиративна група и
На оваа консултативна средба идејата ни е да придобиеме информации од страна на младите во однос на проблематики со кои се соочуваат. Ваквите средби се од исклучително значење посебно за младите, бидејќи тука директно може да се слушне нивниот глас, изјави Славица Јовческа, регионалниот координатор на Националната младинска канцеларија. Таа додаде дека се обидуваат преку една независна група на млади да постават нови критериуми за младите и да направат нешто повеќе за нивната улога во општеството. Процес е формирањето на локалниот младински совет во Струга. И да би требало да биде, значи, соодветно представничко тело, бидејќи за сега нема соодветно представничко тело во општината кое би можело да ги посочи проблемите на младите. Секако како и сите млади во Македонија, ги имаме сите од сите аспекти проблемите во однос на невработеност, во однос на практична работа, во однос на дополнување на образованието, промена на образованието, наоѓање соодветна работна веста во склоп на образованието и слично. Четвртина од населението во Македонија е на возраст од 15 до 29 години. Затоа Националниот младински совет на Македонија ја формираше младинската инспиративна група. Таа е составена од 9 члена, представници на организацијските членки на Националниот младински совет на Македонија. Со отворени денови и хуманитарна аукција, основното училиште Кочарацин го одбележа патронатот 22 декември. Училиштето постојано бележи одлични успеси на нивните ученици. Во предстојнава година се очекува изградба на спортска сала и подобрување на инфраструктурата во школото. Со училишен сајм на секции спортски активности и хуманитарна аукција се одбележа 22 декември патронатот на основното училиште Кочорацин. Учениците продаваа колачи и пецива со цел да собират што повеќе парични средства кои ќе имаат хумана цел. Аукцијата се одржа на иницијатива на Советот на родители од училиштето, а беше поддржана од наставничкиот колектив, напоменува Горан Вилјановски, председател на Советот на родители. Овој настан е хуманитарен. Средствата собрани од овој настан ќе се донираат одлучивне да се донираат во две семејства. Дел од средствата ќе одат за Никола Вилјановски, а дел од средствата ќе одат за наш ученик од нашето основно училиште во Орман. Родителите чии деца посетуваат настава во Кочорацин напоменуваат дека секоја се подготвени да помогнат онаму каде што е потребно. Најавуваат наскоро уште еден настан, ученички надпревар кој ќе има хуманитарна димензија. Вакви хуманитарни акции треба да се одржуваат почесто, односно онолку колку што е потребно за да му се помогне на луѓето кои имаат потреба. Инаку училиштето кое го носи името на македонскиот револуционер и поет Кочорацин постојано бележи успеси. Во периодот меѓу двата патронати учениците постигнале значајни успеси. Учествувале на општински, државни и меѓународни надпревари од скоро сите области и се закитиле со награди, напоменува директорката на училиштето Сонја Милеска. Милеска ги посочува и предстојните планови за подобрување на условите во училиштето. Како шлак на крајот на ова, еве на 2015, макар што кај нас не е тоа завршеток на учебната година, односно на овај патронат, до овај патронат е и најавата дека ќе биде изградбата на спортската сала, така поставување на камен темелникот, кој што треба да се случи на крајот или почетокот на идниот месец. Исто така имаме најава на санација на кровот во подрачното училиште, санација на таваните и на електричната мрежа во тоа училиште. Основното училиште Кочорацин со централното и подрачното број 382 ученици, а за нивната едукација се грижат 43 наставници. Децата од градинката Лихнида со пригодна програма го дочекаа Дедо Мраз и првиот ден на зимата. Со весели песнички и игри започна да се чест чувствува новогодишната атмосфера. Централната прослава за децата од сите градинки во организација на локалната самоуправа ќе се случува во сабота, напладне на градскиот плоштад.
Дедо Мраз со пулна вреќа подароци ги посети дечињата од градинката Јасна Ристеска. Со програмата за одбележување на новогодишните празници ќе бидат опфатени сите 830 деца згрижени во градинките. Децата од објектот Лихнида и централната Јасна Ристеска со песна и игра му приредија весело добре дојде на Дедо Мраз. Утре е планирано Дедо Мраз да ги посети дечињата во објектот Росица. На 25-ти доаѓа во Развигорче и во Велгошти, а на 28-ми во Лескоец и Радојца Новичич. Централната прослава во организација на локалната самоуправа ќе се одржи на 26 декември во сабота напладне на градскиот плоштад. Во новогодишниот хепенинг ќе бидат вклучени 400 деца на возраст од 4 до 6 години. Роза Костеска, директорката на градинката Јасна Ристеска, ги поканува сите дечиња да дојдат на градскиот плоштад за да ја почувствуваат новогодишната атмосфера. Празниците се вистинско време да бидете хумани и да израдувате некого. Не пропуштајте приликата вечерва да уживате во прекрасните изведби на охридските музичари Петар Марковски, Дамјан Печиновски, Богдан Василевски, Гјоко Танески, The Backdoor Band, кои ќе бидат носители на новогодишниот хуманитарен концерт, што во организација на Црвен крст Охрид ќе има за цел музиката и забавата да ја преточи во хуманост. Средствата собрани од продажбата на влезници и прекрасни новогодишни креации, изработени од децата од оригами, клубот при Црвен крст Охрид, ќе бидат наменети за набавка на новогодишни подароци и пакетчиња за децата од социјално загрозените семејства во Охрид и Дебарца. Од Црвен крст Охрид ги покануваат сите хумани граѓани да уживаат во новогодишниот хуманитарен концерт, што ќе се одржи во Центарот за култура Григор Прличев со почеток во 20 часот. За добриот звук ќе се погрижат Елбо Охрид, а за волшебен новогодишен изглед на сцената се погрижи Impact Group. А во денешното ТВМ ретро прилог од 2009 година, овој пат ќе се подсетиме за фискалната стратегија и буџетот за 2010 година. Ќе се подсетиме на дел од предлозите на граѓаните, но и на представниците од владиниот и невладиниот сектор за тоа како да се трошат средствата од тогашниот 10 милиони евра тежок буџет. Граѓаните, како и представниците од владиниот и невладиниот сектор, синоќа предлагаа каде да бидат насочени парите од фискалната стратегија и развојните програми на буџетот за 2010 година. Даваа предлози и сугести како да има успешен развој на општината со планиран буџет тежок околу 620 милиони денари или 10 милиони евра. На јавната расправа никаде ги немаше представниците од Агенцијата за поддршка и развој на туризмот, од Хотам и Јатам, од Сдруженијето на угостители. Најбројни сепак на јавната расправа беа председателите на местните заедници. Оттаму се пожалија дека немаат повратни информации и дали се прифатени нивните предходно доставени предлози. Јас сум доставил програмот, и тоа не знам што е обухватено, за да видам дали нешто што е приоритетно за ово. Градоначалникот Александар Петрески одговори дека тоа е нивен пропуст бидејќи не се информирале навреме во административните служби или на општинската веб страна, но предложи сепак сугестиите може да ги проследат до советниците. Видите што е влезено, што не е влезено и ако имате забелешка на тоа што не е влезено, ќе можете повторно да реагирате преку советниците. До моментот на одржување на седницата, значи, реагирајте. Ние имаме, ќе ги знаеме вашите, да речеме, тоа барања под наводници. И ќе можеме до седницата ето нешто и ние да смениме. Меѓутоа и на самата седница, ќе можат советниците да
предложен некоја измена. Се слушна ни за предлози кои треба да се приоритет на општината. Се спомна потребата од изградба на марина, формирање на професионален театар, па се до поставување на јавни тоалети. Падна предлог од буџетот да се наменат повеќе пари за промоција на туризмот. Државата во буџетот за 2010 година има планирано за развој на туризмот само 250.000 евра, што е многу малку, истакна Томислав Тунтев, но не како советник, туку како граѓанин од местна заедница Старград. Општината, таа ставка треба да ја зголеми затоа што многу охриѓани својата екзистенција гледаат токму во туризмот, порача Тунтев. Сега е преломниот период и јас затоа мислам дека во ставката за промоција на туризмот, значи јас одека колку што видов во програмата, само за промоција точка 2.2 се 5 милиони денари вкупно, значи само за промоција, а целото овој што опфаќа, значи како програма за поттикнување за развој на туризмот е 20 милиони денари, додека другиот дел за локален економски развој е 21 милион денар, јас би сакал 10 милиони од ова за лир да бидат префрлени во областа на промоција, не мора конкретно, во областа на развој и поддршка на туризмот. Представниците на местните заедници сакаат во 2010 година во општината да има повеќе детски игралишта, зелени површини, пристапни патишта, чиста езерска вода. Со нив се согласува и градоначалникот, но смета дека сепак работите треба да имаат приоритет. Сугестиите и забелешките вети дека ќе бидат ставени во нацрт верзија, која пак ќе биде ставена наскоро пред советниците. Поради постоење основано сомнение за сторено казнено дело, недозволено изработување, држење и тргување со оружје или распрскувачки материи, СВР Охрид поднесе кривична пријава против двајца охриѓани. Пронајденото оружје и муниција се одземени и предадени на вештачење во Министерството за внатрешни работи во Охрид. На 5 мај оваа година во домот на пријавените при извршен претрес пронајдени се еден пиштол марка Црвена застава, калибар 7,65 мм, еден ловечки карабин марка Црвена застава, една ловечка пушка Бреда калибар 12 мм и една малокалибарска пушка марка Руска калибар 22 мм. Покрај тоа полициските службеници пронајдоа и 7 куршуми пиштолска муниција со калибар 7,65 мм. 4 куршуми малокалибарска муниција калибар 22 мм, 1 куршум калибар 6,35 мм и една празна рамка за пиштол калибар 6,35 мм. Пријавените, иако немаат дозвола за поседување оружје, сепак оружјето недозволено го држеле во нивниот дом. Тие знаеле дека за истата дозвола за поседување има друго лице од Охрид. Пронајденото оружје и муниција се одземени и предадени на вештачење во Министерството за внатрешни работи во Охрид. Претресот во домот на пријавените пак е извршен по предходно добиена наредба од Основниот суд во Охрид, стои во соопштението на СВР Охрид. На програмата на телевизија ТВМ во вечерашново издание на емисијата 99% дебата на тема каква е состојбата со рибниот фонд во езерото. Ке дебатираат Радован Димитриевски од Спортско-риболовното друштво Свети Апостол Петар и Тана Станасовски од Пастрмка 2012. Гледајте 99% со Мишел Наумовски веднаш по завршувањето на Дневников. Во продолжение да ги проследиме и вестите од светот. Во близина на меѓународниот аеродром Индира Ганди се урна авион што им припадал на индиските погранични безбедностни сили, јави Тањук. Воениот авион се урнал непосредно по полетувањето и сите 10 патници и членови на екипажот загинале, изјавил министерот за цивилна авиација Махеш Шарма. Во авионот што од Њу Делхи полетал кон Ранчи, град на истокот од Индија, се наоѓале двајца пилоти и 8 инженери кои требало да поправат хеликоптер во Ранчи. Авионот се урнал утринава во 9 часот и 50 минути по локално време како пилотот го загубил контактот со контролата на летање. Во тек е истрага за причината за несреќата.
Палестинскиот председател Махмуд Абас најави дека најдоцна за една година ќе почне да се издаваат палестински пасоши на кои ќе пишува Држава Палестина. Абас ова го изјави по разговорите со грчкиот премиер Алексис Ципрас во Атина, а грчкиот парламент денес ја призна Палестина за независна држава. Палестинските пасоши досега ја имаа ознаката на палестинската управа, како што е најавено, Абас денес ќе зборува пред грчкиот парламент, а грчкиот премиер Ципрас изјави дека решавањето на палестинското прашање е клучно за мирниот развој на Блискиот исток. Компанијата SpaceX на интернет тајкунот Елон Маск настојува да направи револуција во ракетната индустрија која во моментот губи милиони долари поради отфрлањето на софистицирани ракетни компоненти при секое лансирање. Компанијата SpaceX лансираше и успешно вертикално приземи ракета Falcon 9, што се смета за важен пресврт во настојувањата да се намалат трошоците со повеќе кратни употреби на ракети. Falcon 9 по лансирањето постави 11 комуникациски сателити, пошто слета вертикално на Кейп Канаверал во Флорида. Рида покажа видеоснимките. Најновото продолжение на холивудскиот филм Војна на ѕвездите соборува рекорди по гледаност во киносалите во светот. Само во изминатиот викенд Војна на ѕвездите Будењето на силата заработи 529 милиони долари, од кои 248 милиони само во Соединетите држави. Со тоа овој филм го надмина рекордот на Jurassic World, кој претходно заработи 525 милиони долари за еден викенд. Исто така, за разлика од Jurassic, во рекордот на Војна на ѕвездите ја нема заработката од Кина, каде што филмот треба да почне да се прикажува од 9 идни од месец. Аналитичарите предвидуваат дека Војна на ѕвездите ќе заработи околу 3 милиарди долари, со што ќе го надмине Аватар, кој уште од 2009 година е филм со најголема заработка во светот. И ова е се што подготви информативната редакција на ТВМ за првото издание на Дневникот. Ви благодарам за вниманието. Пријатна вечер.